26-годишник од Штип киднапирал и со денови силувал мајка пред очите на нејзините две малолетни деца. Мајката и децата 10 дена тој ги држал затворени во стан, најнапред на улицата Борис Крајгер, а потоа ги преместил во куќа во Широк Дол. За тоа време мајката била тепана, малтретирана и силувана во повеќе наврати, додека во станот заедно со неа биле и децата. Откако полицијата открила за хоророт што се случува, штипјанецот, заедно со неговиот брат, физички ги нападнал и полицајците, дојдени да ја ослободат жената, а него да го приведат. Двајцата бргу се совладани, а 26-годишниот штипјанец од денес е со четири кривични пријави, и тоа за противправно лишување од слобода, силување, напад на службено лице при вршење работа на безбедноста и загрозување на сигурноста. Неговиот брат пак ќе одговара за напад на полицајците. Мајката и децата се згрижени и тие веројатно ќе бидат под надзор на тим од експерти од Центарот за социјални грижи.